Во исклучителна спортско-натпреварувачка атмосфера во спортската сала на Основното училиште „Никола Карев“ синоќ ќе се одржа полагањето на ученички појаси за членовите на Ајкидо клубот „Нико“ од Кочани. Шесетина девојчиња и момчиња со нетрпение очекуваат да ги покажат совладаните вештини во реалното ајкидо, за да ги заслужат појасите, односно дипломите. Со своите настапи на татамите ги воодушевија присутните во салата и комисијата во состав Ѓуро Илиќ, мајстор седми дан, и претседателот на Федерацијата за реално ајкидо на Македонија, Јордан Христовски, мајстор четврти дан, и Николчо Гоцев, мајстор втори дан. По полагањето и поделбата на дипломите, првиот човек на Ајкидо Федерацијата на Македонија, Ѓуро Илиќ, за Телевизија Кочани изјави. Имаше некаде околу 60 кандидати, резултатите беа повеќе од импресивни. Тоа е потврда дека реалниот ајкидо во Кочани граби со големи чекори напред. За неполни 7 години постоење има клубот дадено голем број на квалитетни ајкидисти, односно спортисти. Така да веќе ги имаме и првите кандидат мајстори и мајстори, кои што рамо до рамо се едни од најдобрите во нашата држава. Позитивни оценки за презентираните вештини од страна на членовите на клубот искажа и Јордан Христовски, мајстор четврти дан. Би сакал само да напоменам дека ова денеска што се случува тука во Кочани е од големо значење за реалниот ајкидо во Македонија. Благодарение на тренерот Николчо Гоцев, кој потекнува од нашиот клуб од Кеико, направи една експанзија на реалниот ајкидо во оваа Источна Македонија и благодарни сме на него затоа што има толку многу деца присутни на полагањето, а и секако во салите во Источна Македонија. Ова денеска што го видовме тука од дечињата што го покажа, мене лично многу ме радува. Се надевам дека и тренерот и во иднина се надевам дека ќе продолжи така, се поголем број и се помасовно да биде во овој дел од Македонија. Првиот човек на Ајкидо клубот „Нико“, Николчо Гоцев, не го криеше задоволството од вештините на своите членови и од позитивните оценки и коментари што ги добија од најдобрите во овој спорт во државата. Имавме една голема чест да ни бидат претседател на Ајкидо Федерација во Македонија гостин и нашиот исто така мајстор познат Јордан Христовски во комисија, едни од најтешките мајстори кои што може да бидат во комисија и да се положи кај нив, бога ми, значи многу. Како што знаете, се проширивме на повеќе локации, меѓу кои е Зрновци, Облешево и Оризари, вклучувајќи го и секако и Кочани. Очекуваме да се прошириме и во Виница, исто така во Македонска Каменица и во Штип. Сето тоа е благодарение на нашата федерација на поддршката и на Агенцијата за млади и спорт. Меѓутоа, сакам да напоменам дека и одзивот на младите и заинтересираноста општо на младите за тренирање на боречки вештини, меѓу кои и реалниот ајкидо, е се поголема и може да видите дека салите се секојдневно се повеќе полни. По успешно спроведеното полагање по возрасти и категории, членовите на клубот се фотографираа за да го одбележат овој значаен момент во нивниот спортски живот.